Čustvo to je prekrasno. Горда сум на овие деца. Mm-hmm. Овие се дел од еден тим. Таму во Лондон беа два тима вкупно. Тука гости сега кај вас сме со машките. Да, имам и девојчини и женски дел. Да. До вас е Максим Таневски, тој веќе беше гостин кај мене еднаш и тоа после Прага, ако не се лажам. Так. Во Прага отиде со колку медали? Со колку медали се врати од Прага? Од Прага се врати со две медали. А од Лондон? Од Лондон со седом, така што голем напредок. Добро. Велам, добро дојде и за Андрија Крстич. Добар ден. Добар ден. Ти имаш највеќе медали? Да. 15. 15. И какво е чувството, какво ти беше чувството кога дозна 15 медали? Па, 15 чувството беше... како трудо што сум го вложил да се исплатил на крај. Mm-hmm. И како награда за се. Колку победи имате? Колку победи направите? Две. Две? Две од три. Едни изгубивте. Едни изгубивте од кои? Од Израел, ама таа што изгубивме ми рекоа дека бевме беше судијата ни рече дека бевме најдобар тим до сега што таа видела и дека било многу тешко да одлучи, ама одлучи за тимот од Изри. Што ве нервира, ве прашам уште ова во држава? Што најмногу ве нервира? Сите тој се ве прашам. Па... Вести предпоставам не гледат или гледат? Некогаш. Не? Некогаш? Да? Некогаш ти е... И што ве нервира? Часот. Да? Е па, јас на 12 годишна возраст, тоа што можам да го кажам што ме нервира и тоа што... мене може да ме нервира е образованието толку колку што може да ми понуди државата. Mm-hmm. Сега тоа што сакам да го кажам е дека во моменталните услови јас би одел по странство и би одбрал странство, пример Данска или Шведска за студирање и за школување. Андре, што те нервира? Па мене скоро све ми е добро, ама како народ сме малце по назад од другите земји што се поголеми. Во која смисла? Па во смисла, например, ете, пред неколку недели дали беше на вести кога имаше дека тие што ги собираат контейнерите не сакале да ги собираат веќе, не знам баш што се десило, ама цел град со ѓубре беше. Така тоа малце ме зачуди зошто, кога и тие живеат таму. И еве и со овие сега тротинетите што ги ставија да си платиш, да си ги возиш. Ага. Сите други држави, Грција и Кипар имаат такви, луѓето си ги возат нешто им прават тука кога ги ставија. Некои луѓе си вика, ај ке си ги взем, подрум ке си го ставам, да си го чувам така. А другите не си ги возат. Петар? Јас исто како што Андреј рече, многу народот е по-лош и исто така за тие тренетите, многу луѓе слушам дека ги рушат, што мене баш не ми се свиѓа. И друго да спомнам, многу нецели од град има многу графити, такви шкрабаници и тоа го прави град да личи многу по-неубав и тоа е една причина зашо баш луѓе не доаѓаат у градот.